15. Let the sunshine, let the sunshine, разбираш. Let the sunshine, let the sunshine, разбираш. Let the sunshine. Е, бе, Ристо, бе! Let the... Е, шо прави, бе? Доста работиш, дај да се одмориме малку. Море, Блажо, лесно ти е на тебе, разбираш. Македонска фирма, ти знаеш шо ни се деси на нас со фирмата? Шо се деси? Германец ја купи, не може глава да дигнеме. Добре, де шо? Растуриене, шо, шо, ти си добре, косиш како косиш, германец може само те цене повеќе, шо? Море, ни работно време имаме, ни цело време ни дишат у врат, разбираш, не може да мрднам. Дај, ја го види, чекај. Здраво. Добре, да, ја, ва, наши, добре, ја. Кој е тај? Колега од друга Блажо, фирма, друга, Блажо, комшии Косич, сме. Косич сум јас. Разбираш. Тука работиме у прифатно. Тоа е главниот наш. Слушај, вамо се. Ти виде дека со газдата прави муабет. Да. Е, се он отиде и даде инструкции што треба да прави. Дај, Коста, вамо ти, слободен си. Ристо, што да правам, ќе ми ја вратите после, Коста. Ќе ти Ајде, ајде. Донеси ја дом, те чекам. Донесам, разбираш, ќе ти Ајде. донесам. Шеф, как со две коси, разбираш, шеф? Слушај се. Многу паметен е нашиот директор. Он те посматраше цело време и вика вака. Дечкото, вика, има многу убав хват напред кога оди, вика, али има празен ход назад кога се враќа. Еми, таква И вика, косата, разбираш. Ама таква е коста, ама вика, тоа е чиста загуба. Ама има, шефе, бе, така го измислиле алатот, така ја направиле машината. Јас не знам ти тоа, е тоа. Ама он бистар вака, вика, ќе земите, вика, две коси, дај да ти кажам се. Значи, вака, од сега натаки. Значи, двете коси, разбираш? Разбирам. И суде, значи, наваму и назад да немаш празен ход, пак да сечеш, разбираш? Разбирам. Е, така. Многу паметен човек, разбираш, шеф, нема проблем. Има, зошто да имаш памет? Ќе направам тук, ќе ги искомбинирам, ќе ја врзам и ќе... И ќе си тераш така и ќе видиш што те биде. И не е само тоа, тука позади, ќе ти врземе тука вака, гребло едно, поширочко гребло. Како бе, шеф, зад бе, разбираш? Абе, ти сега сакаш да бидеш рентабилен работник или шо? Гледаш шо продуктивност ти ја зголемува човек за 50 на 100 и уште за 50 ќе ти ја, 150 на 100 ќе имаш продуктивност. А зашо гребло бе, шефе, разбираш? Може и платата ќе ти ја зголеми после. Греблото, знаеш зошто е? Во травата што ја косиш. Е. Да не оде друг човек после да собира, ти со греблото. Како оди со газот, секако се шагиш лево десно. Разбираш? Аха. И како оде греблото лево десно и собира по тебе. Коста. Многу паметно, разбираш. Многу паметно. Многу паметно. Ај, за денеска доста е. Терај и од утре сабајле, значи, си почиш по новата ваква метода. Добро, шеф. Ајде. Добро, фала. Многу паметно, алал да му е на газот, разбираш. Ајде. Let the sunshine, let the sunshine, разбираш. Let the sunshine, let the sunshine, разбираш. When the moon is in the seventh house, and you... Море, хипи, оти не ми ја врна коста, бе, те, сега на работа нема со шо да одам да работам. Море, Блажо, шо ти ја врнам коста, гледај шо ми направија, разбираш, ти од кога си оде вчера. Шо е ова, бе? Шо е ова, греблото у газот бе си го ставила? Шо е ова? Шо у газот, разбираш, тај доаѓа. Тај германец многу паметен се погоди, разбираш. Да не сам имал празни ходове од едната страна, две коси ме натераа да залепам, разбираш, твојата ја залепих. А во греблото у газот зошто ти е? Е, па не бе, косам и газот ми шетал многу празни ходове и да даде ми една гребла тука на газот да си турам, да ја собирам право тревата, оти уште еден човек требало да се запосли, разбираш. Многу штедат. Види го ти германецот. Но шо види го, душата ми излезе, море. Море, хипик, ти знаеш што да направиш? Што да направиш? Вечер кога ќе идеш дома да си го исечеш, да идеш на кастрација да ти го исечат. Што ти е на тебе? Ти нормален ли си, бе, разбираш? Тај германецот ќе те види, ќе ти закачи еден фенер, ќе те тера и навечер да работиш, бе, море. К15!